Здраво! Во оваа емисија на запознаеме, зборуваме за лицата со различна сексуална определба. Оние кои што ја менуваат традицијата, но и зад кои што се крева огромна прашина кога ќе стане збор за легализирање на некое нивно право. Во оваа емисија зборувавме со Софија Теодор, позната режисерка, која што е една од ретките јавни личности која што не се срами јавно да зборува за својата сексуалност. Минавме еден ден со неа, во незините омилени качиња во градот, таа ја отвори својата душа и не внесе во незиниот свет. За животот, филмското платно, љубовните врски и флертот со луѓето од истиот пол. Екипата на Запознеме, на искрен и отворен кафе муабет со можеби првата медиумска личност, која пред камера ја опишува своите чувства спрема своите сакани избранички. Го одбравме незиното култно и омилено катче, каде е најслободна и најопуштена. Тука на овој шанг, баш овде на ова место, се случувале многу, баш на ова место, се случувале многу убави муабети помеѓу мене и особата која што во тој период сум ја сакала. Така да, ова е место која што секогаш ќе биде и ќе остане дел од мене и дел од мојата мина. Дали слободно си се појавуваше со твојата девојка? Дали е хомофобично место или тука најде таа слобода и едно од ретките места во градов која што... Не, види, ова е место каде што не искачат овде геј луѓе, но меѓутоа со оглед на тоа дека јас сум се декларирала како таква и пред 10 години не бев јавно декларирана, туку моите пријатели овде што даја и што се движеа, знаеа за тоа што поседувам ја и кој сензибилитет го поседувам, така да секогаш ми било пријатно помеѓу моите пријатели. Така да можам да ти кажам дека ја овде бев една едина која што беше геј овде, овде да ја стрит луѓе, но доста бев онака прифатена од моите луѓе. Колку во Скопје има места каде што може слободно да се движиш, за рака да се држиш со својата партнерка, едноставно да се чувствуваш слободно? Па види, ја да ти кажам, никогаш не сум се чувствувала ограничено во поглед на тоа, само што кај мене таква била ситуацијата најверојатно поради мојата професија и поради професијите на моите жени, можам да кажам, затоа што секогаш сум била во врска со многу постари од мене. Значи, се случувало разликата да достигне од 7, 10, 15, па 20 години разлика, дури и повеќе од 20 години. Така да, моите, сега да не испадне жени, не харам, не прав, јас сум обично моногамна и сум страшно верна. Така да, кога ќе бидам со една особа, јас сум секогаш со нејзе. И дури често пати знаат да ме зезат моите пријатели и другари, аман, демек Софија. Ја, кога се врзувам за некој, се врзувам пред се емотивно. Така да, таа конекција на чувства ми е мене многу побитна од она напразно спиеш со него, поутре не го познаваш. На сцената е темпераментна и енергична, но во приватниот живот мирна и спокојна, која умее да дарува многу љубов. Софија дома и Софија интима е мирна, повлечена, тивка, нежна, романтична, внимателна. Значи, чисто пати ја на моите жени им се ословувам, може би е смешно, но со моја принцеза, кралица, Клеопатра, некак знам онако умуваве да лупнам, да режам, што од другата страна годи. И, обично ти флиртуваш со жените? Не флиртувам, видиш, тоа е чудното. Значи, сите што станале дел од мене и од мојот живот, мислам дека сме се одбрале, секако ќе го вратам филмот наназад, сме се споиле некако чудно, взаемно сме сакале. Било на ниво на те сакам, ме сакаш, ај ке излеземе заедно, ај ке идеме у кино, ај ке се зезаме, ај ке ни биде интересно и се да прераснува у врска. Отворено и без никакви предрасуди. За 33-годишната популярна режисерка не постојат табу теми. Многу спомени и случаи од незината младост се врзани за ова кафуле. Првично, кога ќе ме видат на телевизија, делувам стравично. И мислам дека у приватен живот, дека сум некоја која што вара, која што цело време оди, не знам, по кафичи, превртуе други жени, така натаму што вика. Чисто пати, мои другари машки, натаму ми привацат, Софија, па ти си среќен човек. Викам, зашто мислиш дека сум ја среќен човек? Па вика, среќен си затоа што
можеш да излезеш во, не знам, било каде некој кафиш, да се залепат за тебе муж и жени, муж и доктор се лепат за мене, но вика, можеш да имаш која сакаш, као денак, затоа што ти јавна личност се знаат, оно, а ја тоа така не го доживувам. Има ли многу додворувачки кои што ти се пуштаат поради популярност? Па, има, ама, има повеќе случаи. Некои ми се одвараат поради тоа што сум режисерка за улога, еве има и такви случаи. Други ми се одвараат поради популярноста да бидат видени со мене, иако нели не се геј, но меѓутоа да бидат видени, а после дали ќе има врска или не, тоа не е битно, битно е да се шетаат, да речам. И трети има кои што искрено пристапуваат. Не ми сметат никакви овие од овие три категории ниту едни не ми смета, значи јас ги кои ги прифаќаш? Ја ги прифаќам сите, но меѓутоа не сум интимна со никого. У стило као и да е некоја за улога, јас и возвраќам онолку колку што ми дава. Ако она е толку внимателна и не знам кон мене се однесува нормално, ја ќе се однесувам коректно и фино. Треба да се погледнеш во огледало и да осознаеш за себе. Ова им го препорачува Софија на оние кои не се сигурни за својата сексуална определба. Кој ги извести дома твоите родители? Моите родители, јас сосема спонтано се случи тоа. Дори ја не знаев, еве најотворено кажувам, ја не знаев дека сум геј, например. Кога дозна? Кога почувствува? Па биде, гледај, ја првим бев, тоа го кажувам секада, дури и по емисија, дури малку чудно е онака, но ја бев заљубена у еден дечко, кој што многу го сакав, морам да ти признам и да кажам, и ден денеска комуницирам со него. Он ми е мене многу добар френд сега. Се случи да се заљубам у една жена, а пошто тогаш бев, не беше жена, таа беше девојка која што имаше години, колку што имам сега јас години, а јас имав 14 години. Така да тогаш за прв пат почувствував дека мене ме привлекува и мојот пол, собствениот пол. Први не знаеш зашто е тоа така, но сепак сметаш дека од девојчињата си различен. После почна некој период кога почнав да ги закачам девојчињата, у стило као, ко мачките ше прават, ке поминат, ке ја дигнат сукњата, например, не сум правила тоа, но јас сум сакала да бидам у нивно друштво, сум ги заштитувала секогаш. Маргинализирана тема која многу ретко се третира во медиумите. На Македонија смета Софија и недостасува критичка маса која ќе подигне свеста за равноправност на сите луѓе. 60% станува збор буквално за луѓе кои што или се латентни хомосексуалци, или имаат фамилија, оженети, омажени, со деца се кријат, доаѓаат на геј забави. Значи, се случува многу, мои пријатели, не само луѓе да страдат, туку луѓе од секојдневниот живот, да се геј, да имаат фамилија, значи кој маж, кој жена, нели, да се декларираат во јавност као стрејт, а уствари они си водат двоен живот. На Балканот се уште се занимаваме со кој геј, кој не е геј, што е многу страшно смешно пред се. Луѓето во Америка, еве не само Барак Обама, туку во Германија, например, вице-канцеларот на Ангела Меркел е деклариран геј, кој што дури со својот, како да го наречам, партнер, се ожени во Берлин. Премиерката на Исланд исто така е геј, која што сега пред некоја година дена се исто така се мажеше, значи стапи во брак со некоја успешна писателка таму во Исланд. Значи, геј популација е енормно голема бројка, не само во Македонија, туку во светски рамки. LGBT популацијата во Америка, што ја викаат комунити, е доста активна. Значи, таа е паралелно со Хилари Клинтон, со демократите. Они ги бараат правата кај нив. За разлика кај нас, невладините организации се појавуваат доста инфантилно се однесуваат пред се, и тоа се невладини организации кои што можам да кажам со сигурност, не тврдам, но меѓутоа сигурно 80% перат пари. Значи, тука е направено на ниво на перачка некоја индустрија, каде што ај ке заимаме некој проект, че од Брисел ке ни даат пари, и тие парите не одат каде што треба, туку парите одат у стилу као, ај некоја изложба ќе направиме, некој геј што е, па ќе го викнеме, или нема тој да дојде, сликите ќе му ги земе, ќе доат 2-3 тројца ќе ја видат изложбата, чао пријат. Режисерското име Софија Теодор запечатено е на 5 краткометражни филмови, каде главната тема се животите на хомосексуалните двојки. За незиното творештво се заинтересира и филмска индустрија од Бугарија, со која работи на нов проект. Плановите за незината иднина се јасни,
посакува да докторира во Америка филмска продукција, единствената титула која недостасува во биографијата. Непознатата кршачка на табу темите во Македонија се гледа и како идна мајка по пат на вештачко оплодување. Успешно си го трасира патот во режисерските води и се доживува како среќна личност која ужива во својата професија. Се надева дека кај нас ќе се отворат хоризонтите и ќе се прифатат луѓето со различна сексуална определба. Секој дел од општеството индивидуално гледа на хомосексуалноста. Религиите се најстроги, стручните лица се обидуваат да балансираат, а политичките шаховски фигури и во ова поле си ја спроведуваат својата политичка идеологија. Страф, лутина, отфрлање, шлаканица, затворени домови. Ова се проблемите со кои се соочуваат хомосексуалците. Ги обвинуваат за болест, за определба што живеат со исто полови личности и ги жигосуваат дека се опасни за околината. Приморани се во себе да чуваат тајни, кои доколку ги откријат, ќе бидат осудувани. Религиите се против. Психолозите се трудат да помогнат на сите страни кои се засегнати во овие животни приказни. Јавноста не помага, туку напротив, ги отежнува околностите. Медиумите пренесуваат за овие приказни како да се далеко од секојдневието, а реалноста е дека бројката на овие луѓе се зголемува. Да бидеш хомосексуалец значи да ја отвараш вратата на својот храм, но не и можноста да ја затвориш пред твоето излегување од него. Влегувањето во права смисла во црква значи пристап до причесната. Пристапот до причесната е за оние кои што се подготвиле за тоа. Овој начин на мислење и начин на живот е несоодветен за подполно учество во црквениот живот. Хомосексуалноста представува еден неприроден чин, неприродна активност или неприродно делување на човекот. Човекот од страна на Бога, од страна на Аллах Джелешану, е формиран како круна на севкупната креација која Бог е формирал. И заради това во Коранот вика дека човекот е навистина створен во комплетно едно совршение. Човекот е создаден за да твори и да го продолжува својот род. Хомосексуалците според природните закони не може тоа да го направат. Аллах Джелешану човекот го створи во два пола, во машки и женски пол, како што реков го створи во едно совршенство и суштината на човековото битење, битеје е практично продолжување на човековата врста. Верските храмови имаат ист став. Ако не си ист како другите околу тебе, значи дека си болен. Таа представува и еден вид на болест, која доколку постои можности може да се излечи. Имаме на вистина луѓе кои се склони према собствениот пол, значи таков ген им е вграден, така да речем, во нивното суштество. Меѓутоа, имаме голем број на луѓе кои се занесуваат по оваа неприродна активност. Двете доминантни класификации во светот, а тоа е едната на Светската здравствена организација која е за нас референтна, значи тоа е 10-та класификација на болести за Европа и нашето подрачје и онаа другата која што ја нарекуваме DSM-4, односно тоа е класификацијата која што важи за Америка. Прво DSM-4 ја избриша, односно со јасен став на неколку важни здруженија професионални во Америка се донесе став да се тргне хомосексуалноста како расстройство и на тој начин да се прифати нормалноста во хомосексуалноста. Ива за упатува на помодарството кое се крие зад хомосексуалноста. Тврдат дека тоа е настран начин на живот кој го казнува Бог. Религијата остро пресекува и не дозволува исто половите заљубени лица да се венчаат. За геј браковите нашиот е став негативен, неколку пати во јавност сме го искажали. Од причина тоа е спротивно на верското убедување. Во православната црква општо стои тој став дека истополовите бракови се неприфатливи од многу причини.
Стручните лица и сторудната љубов ја сметаат за основна човекова потреба кај оваа маргинализирана група. Исто како оние кои лудуваат подивајки со високи штикли и црни чорапи. Хомофобичноста е еден од најголемите проблеми со кои што се соочуваат овие лица. Институциите пак се трудат да действуваат, но некои не беа предпазливи. Заради ставот на средината, заради реакцијата од страна на првенствено нивните семејства, а потоа и пошироко, тие се доведуваат во ситуација да се дистанцираат, да или самите или пак семејствата нив ги дистанцираат, за да на тој начин се заштитат од срамот, од чувството на вина. Навредливата содржина поднос на учебникот за трета година педагогија, разговаравме со авторите, разговаравме со Министерството за образование, упативме барање таму, комисијата за оценка на учебниците сама се произнесе дека ќе го измени тој дел, затоа што таму имаше одредена содржина дека тие лица отстапуваат од нормалното однесување во општеството и дека се психотични и невротични. Ние укажавме дека тоа представува вознемирување за оваа група на луѓе и навистина изненадувачки ми тој многу коректно од страна на Министерството за образование тој дел се измени. Родителите се оние кои честопати имаат тешкоти да ги прифатат. Родителите затечени и со срамот и со вината и единствен начин да се справат е да бараат од своите членови, значи или да се откажат од својата ориентација, што е на ниво да се откажат од самите себе. Знаете, тоа е приказна како треба да се откажете од нешто што е ваш интегрален дел. Црно-белите шаховски фигури во својата идеологија имаат различни ставови за судбината, која според последните податоци во Македонија ја делат над 10% од населението. Ние во нашата програма го неаме тој став, го неаме се уште изградено, но ние ги следиме и ќе ги следиме сите процеси и трендови кои што ќе значат повеќе права на граѓаните на Република Македонија. Тоа не значи дека овакво општество како што е Македонија, тоа ќе значи исто полови бракови, но сите права кои што се гарантирани на граѓаните на Република со Устав, ние ќе ги поддржиме. Ние неколку пати јасно сме го искажувале нашиот став дека ВМРО ДПМН е против легализацијата на истополовите бракови во Република Македонија. За нас бракот е заедница помеѓу еден маж и една жена. Реалноста уништува. Бројот на хомосексуалците секојдневно се зголемува. Медиумите употребуваат секаков речник. Па така борбата е сега дали Супермен или Бетмен е педер. Дали комшијата кој што живее до вас или оној кој купува во истата продавница со вас. Сведоци сме на растурени геј паради. Уапсени луѓе само зато што биле дел од нив. Што би се случило кога би имале ние геј парада во Македонија? Не реагираме и на многу за нив суштествено важни прашања. Така да ова што не би ги директно засегнало нив, не знам како би реагирале, може би заради ексклузивитетот би имало некаква реакција, но каква би била таа реакција, јас не знам. Ништо во оваа држава не се променило и тој овој народ не се променило ниту брзо, ниту лесно. Не верувам дека ни ова тоа ќе се случи. Меѓутоа, мислам дека постепено ќе почнат да се менуваат работите и мислам дека ние тоа им го должиме на нашите граѓани. Јас тоа им го должам на и како човек, и како мајка, и како професионалец. Јас им го должам тоа на луѓето кои што се различни од мене. Бројките на лицата кои своите животни партнери ги бараат во истиот пол расте. Околината е понекогаш слепа за нивните потреби кои се исти за секој човек. Некои се хомофобични, други пак ги разбираат нивните чувства. Етикетата е преголема за грбот на овие личности. Стручните лица и институциите мора да се потрудат да ги отворат очите за јавноста, но и да им ја понудат потребната помош на оние на кои што им е навистина потребно. Право на брак, право на посвојување, признавање на помбрачните заедници во кои што живеат ги и двојките. Ова се било од светските трендови кога се работи за хомосексуалците. Во Македонија овие лица не пустат во ниту еден закон. Нема ни мерки на заштита. Македонија секоја година е се по-ниско на скалата на толеранција на овие маргинализирани лица. Нашиот народ високо котира на скалата на хомофобичноста. Според истражувањата што се направени кај нас, дури 90% од испитаниците одговориле дека не би сакале да имаат сосед хомосексуалец.
чувствување на одбивност, етикетирање, вербални и физички напади. Ова се само дел од последиците што ги трпат нехетерогените лица. Силните патриархални односи, традицијата и влијанието на религијата, на општото мислење, се најсилни причини што македонците се хомофобични. Едната е традиционализмот, со целиот тој склоп од културен систем на вредности, религиозни вредности, традиционални родови улоги и така натаму, кој што ја исклучува целосно хомосексуалността, а вториот е овие илузорниве паники, класични параноји во кои што се детектираат виновници, жртвени јарци, за да се оправдаат несигурните економски и социални услови во кои што луѓето живеат. Во последните извештаи на здруженијата кои се бават со проблематиката на заштита на правата на хомосексуалците, Македонија на скалата е последна, заедно со Азербејџан, Ерменија, Украина и Молдавија. Минатата година од предлог закона за дискриминација беше избришана оваа категорија на лица. Оваа година пак собранието одби на дневен ред да ја стави декларацијата против хомофобичен говор. Иако оваа тема одамна не е табу кај нас. Во медиумите многу малку се зборува за ова прашање. Тоа е прашање кое што е кај нас до тој степен маргинализирано или сведено на тема која што не може да има поширока општествена важност, значајност. Дури се ми се чини дека јавноста го наблюдува како еден вид на прашање на забава, прашање на куриозитет кој што може во весниците да се смести во забавните страници. Значи не се препознава политичката релевантност. Хомосексуалците представуваат алатка за политичко поентирање, што е она ужасно депресивна ситуација, бидејќи се покажува дека политичките субјекти се уште немаат свест развиено за демократија. Иако да речеме социјалдемократите и опозицијата генерално, либерал-демократите и либералите до сега покажуваат многу поотворен однос кон ова прашање и по однос на законот за недискриминација, да речеме, учествувањето во јавните дебати и така натаму. Сепак и кај нив се забележуваат во политичките кампањи посебно, во предизборијата, манипулација на ова прашање. Иако како категорија овие лица се заставени од законот, постои начин да се заштитат. Тоа е преку Комисијата за заштита од дискриминација. До нив досега пристигнале само 4 барања за заштита на правата на хомосексуалните лица. Едното од нив било против познат колумнист кој користел говор на омраза, но сепак на крај поминал неказната. Постојат и успешни приказни кога комисијата навремено реагирала. Беше наведена навредливата содржина по однос на учебникот за трета година педагогија. Разговараме со авторите, разговараме со Министерството за образование, упативме барање таму. Комисијата за оценка на учебниците сама се произнесе дека ќе го измени тој дел, затоа што таму имаше одредена содржина дека тие лица отстапуваат од нормалното однесување во општеството и дека се психотични и невротични. Ние укажавме дека тоа представува вознемирување за оваа група на луѓе и навистина изненадувачки ми тој многу коректно од страна на Министерството за образование. Тој дел се измени, се препечати на чипова издание. Поднос на представката за ноќни волци, само тоа што се обративме до оваа нареков здружение граѓанска организација и сите реагираат, рекоа дека тоа воопшто нема да биде проблем, го отстрани они знак кои што дефинитивно сметаше и ги вознемируваше оваа категорија на граѓани. Бракот е заедница од маж и жена. Ова е дефиницијата во Законот за семејство во Македонија. Иако е голем бројот на хомосексуални парови кои живеат во вонбрачни заедници кај нас, во нашата земја ставот на политичките гарнитури е јасен. Чисти се ставовите дека признавањето на хомосексуалните бракови води кон уништување на семејството како институција. Бракот помеѓу лицата од ист пол и текако ги предизвикува традиционалните концепции за бракот. И тоа, она што е многу битно да го нагласим и што го манипулираат конзервативците кај нас, тоа поместување на традиционалните вредности е нешто кое што треба да го добредојдеме. Ако мене ме прашувате од активистички, од политичка гледна точка, бракот е последниот терен во кој што треба да се вложуваат силите. Тоа ви е традиционална институција која што ги опресира жените и тоа го покажува вековната историја. Тоа е институција која што има исклучително па не толку прогресивни политички функции, која што е поврзана со националистички идеологија, со која што државата ја контролира интимноста и сексуалноста. Јас одбивам да се вклучам во дискусијата за геј бракови во Македонија, затоа што ми се чини дека кога ќе се извади тоа прашање, се користи како бауб, кој што ќе уплаши јавноста и после не дискутираме ни за овие нешто. Например,
буквално од законот за недискриминација овие луѓе беа избришани со тоа што некој ги извади The Big Guns со заканата, ако ги вклучите, утре ќе побараат право на брак, и тоа ги изгони сите други теми поврзани со нивниот статус. Кочо Андоновски е првото лице кое јавно призна дека е хомосексуалец. Сега работи во Хелсиншкиот комитет, се уште во полето на напредување на правата на LGBT заедницата кај нас. За среќа реакцијата беше многу добра, беше многу позитивна и добив многу поддршка. Мислам дека со тој чин и од тие активности кои имаа со тој период имаше, тогаш исто така бевме партнери со Хелсиншкиот комитет, работувавме, мислам дека ја направи малку повидлива и по-зацврстена заедницата. Не има листа на хомосексуалните лица кај нас, но ниту на нивните родители. Често кај нас се смета дека е голема срамота ако синот има машки партнер. Многу често се случува овие лица да се отфрлени од најблиските, само заради својата сексуална ориентација. Тоа се семејства кои што 50 години живеат во одреден свет. Ова е комплетна интерупција, ерупција, ако сакате, на нивниот систем, на начинот на кој што они го замислуваат живото. Тоа е ужасна агонија со која што се борат овие родители. Меѓутоа, тоа не е изговор сам по себе за континуирано вршење на психолошко и на символичко насилство врз собствените деца. Јас, кога излегов во медиуми, јас предходно многу години, предходно имав кажано и на мојата фамилија и на моите пријатели, така да тоа не беше некој за мене некоја голема промена во однос на мојата најблиска околина. Може би од страна тоа изгледа како да треба храброст, за тој што го живее тоа не е некоја посебна храброст заради тоа што е тоа оно што си ти. И додека пред извесно време во Албанија се одржа геј парада, а политичката јавност во Хрватска се согласи дека ќе ги подржи геј браковите, во Македонија работите се уште стојат во место. Јас би почнала прво со воведување на оваа категорија во Законот за недискриминација, би инсистирала на воведување на политики во образовниот систем, во здравствениот систем, во подигање на свест во рамки на медиумите и преку други и на другиот јавен простор, преку други облици, значи на јавна дебата. Оно што е најважно за граѓанскиот сектор, за невладините организации, за активисти кои се занимаваат со правата на LGBT луѓето, е зајакнување на самата заедница. Заради тоа што без јака заедница не може многу голем притисок да се изврши за некакви фактички промени во системот. Во исто време, оно што е многу важно, а на што ние ќе почнеме да работиме, е зајакнување на родителите на LGBT луѓето, заради тоа што и нив им треба поддршка. Прво, да се справат со себе, своите ставови, да се справат со своето дете, а после да се справат и со околината во која живеат. Секој човек, без разлика на својот физички изглед, своите сваќања или пак сексуалната определба, е господар на универзални човекови права. Улогата на државата е да ги напредува и подобрува. Човековите права, и то постојано го нагласувам, не се прашање на пребројување. Правата не зависат дали ќе се изброиме 1, 2, 3 и ќе се детектираме како такви и ќе се посочиме. Правата доаѓаат и тие мора да бидат уважени. А дека има голем број на лица кои што живеат во парови, кои што имаат некакви заедници, кои што ги градат со години, кои што развиваат свои семејства, иако не формално регистрирани како такви. Тоа е факт кој што само лудак може да се обидува да ги негира. Многу е арогантно некој да каже дека а па јас не би им дал право. Мислам, кој си ти да даваш некому право? Ние се раѓаме со права. Државата треба да возможи ние да можеме да ги уживаме тие права. Работите полека, но сигурно се менуваат. Ке треба уште многу време да го достигнеме нивото на заштита на правата на хомосексуалните лица, како што е во европските земји. Потребно е многу труд и волја, како од страна на политичките партии, така и од граѓанскиот сектор, кој што мора да биде многу поактивен доколку сака да ги постигне овие цели. Мислите ли дека ќе се намалува бројот на хомофобични настани? Па мислам дека се намалува. Тука е
и активностите на различните граѓански организации, медиумите многу голема улога вршат, меѓутоа и интернет, мислам дека најголемата работа има завршено заради тоа што се достапни информации, многу информации од секаде во светот. И мислам дека тоа е процес кој неповратно оди, никој не може да го запре. Знаете, и со моето излегување масо, тоа никој не може да го запре, ви може да уништите на организација како маса. Меѓутоа, самото движење, оно што тоа ви произвело, не може да го запре никој. Гледам напредок, многу треба да уште да се измине. Ние сме во, не можем да речем на почеток, ние сме на прапочеток, некаде таму. Меѓутоа, секако дека ќе се бориме. Некои ќе речат дека е болест, други дека е секојдневие, а трети ќе поминат на друга тема на разговор. Во оваа емисија на Запознаме се надеваме дека ви го отворивме вијугите за друга тема на разговор и прекршивме стегите на хомосексуалноста и стегите на дискриминацијата и стереотипите и ви ја прикажавме рамо до рамо со хетеросексуалноста. Но наредното видување, збогом!